Рударска населба од железно време, откриена на местото каде што ќе се простира транспортната трака, по која треба да се транспортира рудата од Боров Дол до Бучим. Пронајдени се две печки за топење на руда, монети од трети и четврти век, како и керамика карактеристична за периодот од пред 8000 години, односно од камено време. Овде се најдени една исто така рударска населба од бронзеното време, односно преодот на бронзеното време во железното време, со многу карактеристични наоди и карактеристични работи кои што досега во поширокиот регион не се најдени. Откривањето на рударската населба од железно време е дел од заштитените археолошки истражувања под покровителство на рудникот за бакар Бучим, кој е и услов за добивање на дозвола за експлоатација на Боров Дол. Добро е овде што ќе се најдат значајни остатоци од археологијата од тие времиња што ќе бидат документирани, кои во нормални прилики во Република Македонија најверојатно немаше да бидат истражени, затоа што за ова треба средства. Пред околу 7 месеци во местноста Боров Дол, штипските археолози пронајдоа рударска населба која датира од шестиот и петтиот век пред новата ера. Археолошките истражувања ќе завршат кон крајот на мај, пошто откако ќе бидат документирани, повторно ќе бидат затрупани.